Завршија годинешните истражувања на еден од најважните неолитски локалитети во Македонија, Врбјанска чука кај Прилеп. Локалитетот е стар околу 8000 години и е едно од првите места во Европа каде за првпат луѓето одгледувале жито. И годинешните истражувања и пронајдени артефакти говорат токму за тоа, како живееле луѓето пред осум милениуми, во што верувале, што јаделе. Годинава се истражуваат последните фази од функционирањето на населбата и се откриени досега најголем број на жртвеници и фигурини. И во еден од овие контексти особено е битно да се истакне и поврзаноста на една мелница, жртвеник, фигурина и модел на лепче. Видовме дека тие се ставени на едно место заедно, така да тоа укажува и на символичкото значење на мелницата, но и истакнува повеќе символичката улога на жртвениците. Но и покрај огромното значење на овој локалитет, за жал досега ниту државата, ниту други странски фондации не сакаат да финансираат негова конзервација. Локалитетот воопшто не е заштитен, полека се уништуваат делови од него, а нема ниту патоказ како да се стигне таму. Затоа со двајца архитекти направивме и проект каде што цела една структура е поставена, замислена да се постави околу оваа сонда, која ќе овозможи во исто време и заштита на локалитетот, но и полесна работа на археолозите. Исто така предвиден и простор каде што ќе може да доаѓаат гости да го разгледуваат локалитетот, а на поставувањето на таа структура би претходела една сериозна конзервација на сите градби што се откриени. Еден од артефактите од овој локалитет, поради неговото огромно значење, ќе се носи и на изложба во Њу Йорк. Мислам дека со тоа само нешто ќе го промовираме и Заводот и Музеи Прилеп со своите предмети, во кои моментално имаме соработка со овој центар. Овој центар години наназад од нас инфраструктурно и стручно ги бара потребите за овој локалитет. Годинава тука беа пронајдени и најстарите копролити досега откриени во Македонија, односно најстариот измет од животинско потекло, од коза стар над 8000 години. Во делот на нашата работа како археоботаничари, понекогаш наоѓаме и копролити или остатоци од измет од праисторијата, кои што се минерализирани и така се зачувани. За нас тие се многу значајни, бидејќи се остаток од домашните животни и со нивна помош може да се заклучи како истите се хранеле. Секоја година како промоција на локалитетот, истражувањата завршуваат со концерт. Годинава истиот ќе се одржи во недела со наслов „Кој тоа чука на Врбјанска чука“, музички перкусионистички перформанс.